Женскиот ракометен клуб Чаир потврди дека натпреварите од осмена финалето на Европскиот куп на ЕХФ ќе се одиграат на домашен терен. Славија Прага ќе гостува во Скопје, но има промена на местото на одигрување на натпреварите. Наместо во салата Автокоманда, како што беше претходно најавено, Чаир ќе биде домаќин на двата меча во спортскиот центар Борис Трајковски. Причината за оваа промена е планираното реновирање на дел од салата на Алкалуд во скопската населба Автокоманда, кое реновирање ќе започне во јануари. Поради тоа, клубот беше принуден да ја промени локацијата и го избра спортскиот центар Борис Трајковски како опција за одигрување на натпреварите против чешкиот тим. Последните два европски натпревари ги одигравме во салата во Автокоманда на Алкалуд, за што сме благодарни, бидејќи салата во месец јануари ќе се реновира. Ние баравме алтернатива и се решивме двата европски натпревари против Славија Прага да ги одиграме во спортскиот центар Борис Трајковски. Ја чекувам поддршката од сите вас успешно да се соочиме со овој тежок предизвик и да се пласираме во четвртфиналето, велат од женскиот ракометен клуб Чаир. Натпреварите меѓу женскиот ракометен клуб Чаир и женскиот ракометен клуб Славија Прага ќе се одигра на 18 и 19 јануари следната година. Ова ќе биде голема шанса за Чаир, бидејќи ги игра двата натпревара на домашен терен, да може да дојде до пласман во следната фаза.